Здраво, ова е 376-тото издание на Видеологија со Златко Ѓелески, дигитален краток осврт за актуелни филмски остварувања, односно спонтана критичка анализа која е збир на први впечатоци илустрирани со подвижни слики. На денешниот репертоар е The Homie од Мати Диоп, документарен филм во кој што станува збор за враќањето на 26 украдени предмети од страна на француската колонизаторска наезда, кои се транспортирани назад во Дахоми, местото каде се создадени во Бенин, во родното огниште на уметниците кои ги креирале, процес кој пробудува јавни дебати во Бенин за побудите и причините за нивното враќање и третманот од страна на локалното население. Во Видеологија одвојува место и за најквалитетните документарни филмови во годината, еден од нив е новото остварување на Мати Диоп, која си дозволува на нејзините субјекти на филмот, кои немаат можност да зборуваат, да им даде глас и свест, за да ги изразат емоциите на ослободен роб, повратник во родната земја, кој се соочува со бројни недоумици како ќе биде восприемен од населението кое сега веќе му е страно. Во колонизаторската инвазија на француската армија од 1892 година во Бенин украдени се 7000 артефакти, од кои само 26 артефакти од Кралската палата се ослободени од заробеништво на францускиот окупатор и вратени кај вистинскиот собственик со 130 години за доцнување, не баре биле поробени цел свој живот и сега се враќаат во родната земја со различен идентитет и доколку би биле луѓе, ќе треба да најдат начин за ресоциализација. Но не се, објекти се и немаат право на збор, како што ги однеле, така и ги донеле во 2021 година. Во секој друг документарен филм би говореле исклучиво музејски кустоси за нивното значење и толку, но не и кај Мети. За неа ова не се предмети, туку се културни богатства, а тие имаат што да кажат. Меѓутоа, уметноста се занимава со преносни средства и предметите добиваат души и човечки својства и наличја со помош на нарацијата од доделениот глас на скулптурите, со алузија за размисли кои најчесто се изговорени насамо, робувајќи на мракобесието во дружба на тишината. На тој начин не се обезличуваат, напротив добиваат нови назнаки и карактерни црти кои носат со себе неизречени гноми. Скулптурите се оддалечени од родната земја, губат свој идентитет и насреде од самата се соединуваат со зидот, а себе одрекувањето дополнително се истакнува со именувањето со цифра, а не со име, како стадиум на деперсонализација, без разлика на тоа што тежината на минатото ја чувствуваат на нивниот грб. Долготекон минатите кралеви, новите господари не ги ни познаваат и тука лежи недоумицата на восприемањето. Во филмот на визуелен план се обсервира процесот на пакување, испраќање, патување и истоварање на скулптурите од Париз во Дахоми, од Франција во Бенин, колоквијален процес на испорака, но трансгресијата лежи во докуфикцијата, односно на либерализацијата во играната форма која си ја за чемерите на скулптурите со незините сугестивни интервенции. Во прашање се човеколики скулптури и секако дека треба да се биде внимателен, да се спакуваат и преврзат за безбедно да биде патувањето во сандак преку морето и да се прегледа нивната состојба при пристигнувањето за да се конзервираат. Секако дека народот на Бенин го слави повратништвото на скулптурите, пречекувајќи ги со танци и песни. Дури 20 ги креваат сандаците, не баре ги носат своите богови на нивните олтари, а една од највпечатливите ми беше бистата на кралот кој се борел против французите, представен како човеколика Ајкула. Локалното население беше на посета на повратниците, депортираните кралеви и богови и се развие на круцијална дебата за значењето на чинот на враќањето на скулптурите, без да се занемари нематеријалното наследство од традициите и танците кои се уште во Бенин. Тоа не може никој да го украде и експлоатира, сега за сега. Ефемерно може да стане ако самиот народ одлучи да заврти грб на идентитетот, и ако плодовите на културата се одгледуваат со децении, како што ќе се огледаат на собирот во Бенин, со или без скулптурите. Додека народот постои, ќе постои. Таму повеќе се говори дека депонирањето и репроприацијата како чин на популаризирање на брендот на политичарите и на челниците во Африка и на изгледот на раководците на Франција
Арамијата, кој глуми свој виден добродушен спасител на земјите од третиот свет, реконтекстуализирајќи го значењето и условувањето на гестот на нивното повратништво, одржувајќи ја таа хегемониска релација во опресијата на подредениот и надредениот народ. А вистината е дека Бенин е маргиналецот во очите на колонизаторот Франција и се уште е зависен од нивната волја дали ќе добие уште некоја од украдените 7000 статуи, а живиот народ нема да биде перманентно слободен доколку скулптурите на мртвите не се вратени во домовите. Тие се вечен непребол кои даваат моќ на локалното население да се спознае себе си подобро, затоа што се символи на непокор на некогашното кралство, а трагедијата е дотолку поголема што на локалните јазици и дијалекти им се заканува екстинција, бидејќи денес во Бенин се говори на еден од најодвратните јазици на светот, на окупаторот. Како филолог, многу значајно ми беше тоа што дебатата се разви и на ова милје, затоа што јас сум категоричен дека ако не си го знаеме јазикот, не се познаваме себе си. Да не заборавиме, сиромаштијата е најголем непријател во Бенин и не секое дете може да оди во музеј да ги види статуите. Меѓутоа, сметам дека работа на државата е да им ја овозможи таа потреба и да вроди навика за почитување на уметност од мали нозе, без разлика на финансиската состојба. Треба да бидат хранилишта на нивните души. Ја забележувам и тука бесполезната реторика за фракциите помеѓу народот кој инсистира на обредна практика и младите што прочитале повеќе од една книга. Во еден табор се религиозните фанатици кои на уметноста и ги лепат трулите религиозни белези, за разлика од младите пак кои знаат дека не се опрашање религиозни објекти, туку уметнички творби за воспевање на кралевите, дела на артисти, вајари. Ама во дебати во кои не се сослушуваме, никој не станува попаметен по нивното завршување. Враќањето на кралевите во родниот крај ме насочи да размислувам што би мислеле нашите ослободители за новите генерации на жители на државата за која се бореле или колку се краделе артефакти од нашата родна земја од нашите окупатори. Поистоветувањето на светските патници, кои си го препознаваат родното огниште покрај Атлантикот, е соодветен среќен крај на првата од многуте битки кои треба да се извојуваат за ослободување на народниот дух на Бенин. Така што статуата е своја покрај своите, затоа не грижете се, си ја наоѓа својата припадност. Филмот не е заснован на сведоштвото на одредени субјекти, туку константа се исказите на статуите, но тие се составен дел од играната форма во жанровскиот амалгам на доку-фикцијата. Можеби поголемо совпаѓање има со делото на Педро Коста или па иранските автори, или може да се идентификува со The Act of Killing, со истакнување на вербализирањето на историските чинови, отколку до американските потфати на тенчење на границите на формите, значи ја балансира поетичноста со ангажираност. Режисерката е преокупирана со стекнување на вниманието на гледачот и поврзување со значењето за одземените скулптури со помош на незините креативни слободи на фикционите наратори, а документарните чинители се информативната подлога на филмот, обликувајќи го незиниот документарен идиом на дополнување на видеоесејот на Ален Рене Statues Also Die. Широките планови во екстериерите и интериерите на кинематограферката Жозефин Дроун Виляр го красат филмот од товарењето и истоварот до музеите кои ќе бидат нивните домови со дворови со палми и кротони, каде Жозефин од дистанца го документира патешествието на немите протагонисти, чии мисли телепатски можеме да ги слушнеме. Иако филмот започнува со амбиентална музика од композиторите Вели Бадару и Дин Блант, наталожената атмосфера која го одликува стојалиштето на патниците за дилемите за можно неприпаѓање, за да се внесе свежина, поавантуристички синт при пристигнувањето во одуѓениот роден крај, каде можност има за просперитет во линија на действието на делото. Верниот монтажер на режисерката Габриел Гонзалес има составено оксиморонски краток на време трајање долгометражен филм, со настроение да вметне и slow motion снимки за оживотворен, колоритен и модерен Бенин во ноќните часови, со цел да се запознаеме со подмладокот кој ќе стражари над скулптурите или можеби ќе заборави дека воопшто постојат во иднина, губејќи ја референцијалната моќ и значење во борбата за екзистенција, наместо да претендираат да бидат појмовна одредница и мотиватори дека жителите се наследници на непоколебливи кралеви.
Француската актерка и режисерка со сенегалско потекло Мати Диоп застанува зад камерата уште кон крајот на 2000-тите со тоа што најчесто се изразува низ кратката форма, бидејќи е поделена со живеењето на два континенти и во две држави, во Сенегал и Франција. Снима кратки документарни филмови за стремежите на населението во Сенегал, но и за поривите на доселениците во Париз. Во 10-тите учествува во неколку филмски антологии, го документира животот на звездата за Туки Буки, односно култниот филм на незиниот Вујко, а првиот долгометражен игран филм го снима во 2019 година и гласи Атлантикс, која содржи романсата помеѓу Сулейман и Ада и потрагата по подобар живот за градежниците надвор од Сенегал, кој не успеав да го рецензирам во видеологија, но затоа успеа да освои Гран При во Кан, потоа сними неколку кратки филмови за протагонистки во различни ситуации, дали во пандемијата во In My Room, во Танцот на Naked Blue или пак во Занес на Токио Трип, пред да го сними вториот речиси среднометражен филм. Така што животот во екзил неретко го тематизира во незините дела, во кои ликовите и субјектите се носат со предизвиците на губењето и стекнувањето на идентитети, претрпувајќи губитоци од секаков тип во рамките на транснационализам, односно во постколонијалистичките држави. Во играните дела си кокетира и со потребата на магичниот реализам. Пред камера сте ја погледнали и во 35 Shots of Room и Simon Killer, помеѓу другите филмови. Иако за пофалба е краткото време траење, убаво е да се доловат неколку поразлични перспективи за доаѓањето на статуите и од страна на жителите на Франција и од Бенин, но најверојатно има уште некое интригантно предание за нивното значење и символизирање, но нема дополнителна елаборација за нив, како и дополнителна посета на истите, за да дојдеме до одговорот дали има воопшто млади кои ги посетиле повторно музеите, откако ќе стигне фамата. Филмот имаше премиера на Берлинале, каде не само што беше во главна компетиција, туку и ја освои Златната мечка, што е преседан за еден документарен филм, а потоа ја играше на Palm Springs, Сан Себастијан, Торонто, Нью Йорк, Бусан, BFI, EFI, New Horizons, Токио, но и на Загреб Докс, Hot Springs и Амстердам, односно на престижни фестивали и за играни и за документарни филмови, си го најде своето место по иницијалната награда, поддржан од Арте, дистрибуиран од Le Film du Lausanne, пласиран на Муби и кандидат на Сенегал за Оскарите, кој направи значителен успех за државата затоа што дојде до две кратки листи и за документарен филм и за интернационален, но не и до номинација, но затоа беше номиниран за Готам, Сателит и 2 европски Оскари. Доку-фикција за враќањето во родната земја на украдените скулптури од страна на колонизаторот и нивното депонирање помеѓу народот, кој треба да го мотивира, иако статуите се во постојана недоумица помеѓу стравот да не се биде препознаен и да не препознаеш ништо и никого. Ако морам да го евалуирам, тогаш Дахоми од мене има 4 од 5. Доколку ви се допадна 376-тото издание на дигиталната архива Видеологија, лајкувајте го видеото, споделете го и следете го каналот. Посегнете и поснатите рецензии на виртуелната полица. Ви благодарам за вниманието. Поздрав!